Карбинско радање стаписано, татко монструм си ја силувал својата 13-годишна ќерка. Кон сопственото дете тој посегнал во семејниот дом во Радање, каде живеел заедно со болниот татко и четирите деца. Монструозниот чин се случил додека сите останати во куќата спиеле. За да не вика, устата на детето му ја затворил со рака. Случајот во полиција го пријавила мајката која не живеела со нив, туку во стан во Штип. Само на неа, два дена откако таткото и го прекинал детството, девојчето се пожалило. Исказот на детето го потврдил и лекарскиот преглед и полициската истрага, поради што од денес таткото со иницијали ВГ на возраст од 37 години е во 30-дневен притвор. Грозотија како оваа мирното Радање досега не памети, овдешните жители, гневни како никогаш, бараат државата да биде максимално строга кон човекот кој посегнал по нешто што треба да му е најсвето. Тоа е за убиство, тај човек. Треба да се уништи. Тоа ќерка, не е тоа нешто друго. Смртна казна немаме ние, али би требало да се уведе таква смртна казна. Татко ќерка да силува, како не е срамота тоа? И е гревото на Бога што вика тоа. Тоа многу гревото, срамота, така што вика, не знам. Инаку станува збор за човек кој досега во животот не работел ништо. Живеел од имотот на татко му кој не бил мал, но и него го трошел на алкохол. Жената со која има четири деца веќе извесен период не живеела со него во Радање. Досега ВГ често бил во полиција или таа кај него поради кавгите по дома со таткото. Дополнително ќе се истражува дали детето и претходно било жртва на монструозните нагони на таткото и дали тој рака пружил и ко останатите деца.